Заложничка драма и експлозија на скопскиот аеродром. Министерството за внатрешни работи во координација со безбедносните служби на ТАВ Македонија успешно ја реализираа вежбата за итни ситуации и вонредни состојби и покажаа како се справуваат со терористичките закани. Ги тестираме практично капацитетиве на институциите на национално ниво, меѓутоа и на институциите генерално во државава, во делот на што не се дел од владините институции, во случајов економскиот оператор ТАВ, кој што е одговорен за работа и за грижење на функционирањето и безбедноста на аеродромите. Високото ниво на обука, брзината на реакција и соработка меѓу службите се клучни за заштита на аеродромската оперативна безбедност. Ова не е само тренинг, ова е залог за сигурност, доверба и успешна превенција. Станува збор за симулирана вежба која треба во иднина да помогне во спречување на потенцијални терористички напади. Во сценариото учествуваа и заложници, а се користеа и пратки од висока вредност и импровизирана експлозивна направа, која беше успешно деактивирана. Се тестираше брзината и на медицинските тимови и ефикасноста на протоколите за безбедност и комуникација. Со зајакнување и почитување на протоколите кои што се пропишани за сето оваа проблематика и нивната имплементација ни дава за право, односно не мапира таму на едно ниво на каде што треба да бидеме како служба, односно како држава, за да може и нашиот аеродром да биде како што е и сега во делот на безбедноста на аеродромите на европско, дури и на светско ниво. До сега службите се немаат соочено со ваква реална закана од ваков тип. Имало неколку изолирани инциденти, но не биле поврзани со аеродромот, а службите одговориле на високо и професионално ниво.